Ќе зборувам за човечкиот капитал како еден од клучните фактори за долгорочен развој на секоја економија, а особено за предизвиците кои што нашето општество се соочува во овој поглед. Ние сме економија со релативно понизок доход по глава на жител, кој што е некаде околу една третина, нешто повеќе од една третина од доходот во рамки на Европската Унија. Оттаму, клучното прашање кое што се поставува за нас е дали квантитетот, а особено квалитетот на човечкиот капитал со кој што располага нашата економија е на соодветно ниво да може да обезбеди побрз раст на целото општество, на економската активност, но и тој раст да биде поинклузивен, што значи придобивките тој раст да ги почувствува по широката заедница. Во однос на димензијата на квантитетот, податоците јасно упатуваат дека кај нас, за разлика од повеќе други економии, се уште се забележува процес на раст на работоспособното население, иако трендот на тој раст е опаѓачки, што јасно упатува на средноручни ризици. Во оваа насока се проекциите на Светската банка, кои што упатуваат на постепено намалување во наредните 30 години на учеството на работоспособното население во вкупното население. Секако во позадината новија трендови се демографските и емиграционите фактори. Особено е значајно да се потенцира дека според некои проценки една третина од тие кои што заминуваат од нашата земја всушност е високо квалификуван кадар, вклучително и млади луѓе, што посочува на фактот дека заминувањето не е проблем само во однос на квантитетот на човечкиот капитал, туку креира и проблеми и предизвици во однос на квалитетот. Тековниот квалитет, но и идниот квалитет со оглед на структурата на луѓето кои што заминуваат. Потребно е многу повеќе да се вложуваат напори во овој сегмент. Например, тука би посочила на индексот на за капитал на Светската банка, кој што првпат е објавен во 2018 година, кој што посочува дека доколку се зголемат напорите во сферата на образованието, во сферата на здравството, тие можат да доведат до значено зголемување на продуктивноста на децата кои што сега се раѓаат кај нас. Што значи дека необходни се бројни мерки. А самата продуктивност, знаеме, во економијата значи и поголем доход на секоја една, на секој едно општество. Оттаму несомнено потребни се повеќе мерки, политики или интензивирање за јакнување на постојните политики во сферата на образованието и здравството, односно потребни ни се политики кои што ќе значат здраво население со подолг животен век, што по дефиниција значи и попродуктивно население, население со образовни квалитети кои што се бараат, особено во современи услови на висок технолошки развој и бројни промени, население кое што ќе биде желно да го стави својот потенцијал на располагање на економијата преку активно вклучување на пазарот на трудот, како и население кое што својата перспектива ќе ја гледа во својата земја.